Помина без малку половина година од објавата на скандалот на онкологија и една година од објавата на ревизорскиот извештај за оваа клиника, кој јасно и недвосмислено укажа за низа неправилности, потенцираа и денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Денес повторно нема систем кој за пациентите ќе овозможи континуирана терапија, следливост на терапијата, нема ништо од ветувањето за децентрализација на областа на онкологија. Нема зајакнување на кадарот, ниту на клиниката за онкологија, каде што се третираат најтешко болните пациенти со канцер. За пациентите нема гаранција дека за извесен период од денес ќе има лекови, не се знае дали ќе бидат почитувани законските процедури за набавка, дали ќе има доволно буџет за современата терапија. Во врска со случајот онкологија, ВМРО-ДПМНЕ е инволвиран на свој начин, возвратија од Социјалдемократскиот сојуз. ДПМНЕ добро знаат кои се вмешани во случајот онкологија, но пред јавноста се прават невини, сакајќи да ја сокријат трагата и суштината на случајот. Јасно е дека болните и блиските се трајно оштетени, за што вината е на ДПМНЕ. Се огласија од Социјалдемократскиот сојуз.